Владата предводена од ВМРО ДПМН ја останува посветена на решавање на невработеноста, подобрување на бизнис климата и привлекување на странски инвестиции кои ќе обезбедат нови работни места. Ова го истекна вице-премиерот и министер за финанси Зоран Ставрески на вчерашната граѓанска трибина во Струга. Вице-премиерот потсети дека Македонија е земја која е меѓу најдобрите реформатори во светот според Светската банка, според стапките на раст на БДП и има меѓу најниските долгови во Европа. Нашата цел е, истакна Ставрески, со директни мерки и политики да го подобриме животот на граѓаните. Нашата цел е, значи, стапката на невработеност значително да падне. Нашата цел е да има отварање на нови работни места. Но нашата цел е исто така и со директни мерки и политики да го подобриме животот на граѓаните. И јас денеска можам да кажам дека во таа насока, на крајот на оваа година, во декември 2012 година, ВМРО ДПМН е така како што вети и како што има напишано во својата програма, за која што вие ни дадовте доверба, така и ќе реализираме уште еден сет на нови мерки со кои што ќе им помогнеме на граѓаните. Тој сет на мерки опфаќа дополнително ново зголемување на платите на вработените во јавниот сектор за 5%, зголемување на пензиите за 5% и зголемување на социјалната помош за 5%. А во следните години ќе следат и дополнителни покачувања на платите, пензиите и социјалната помош, и тоа ќе помогне да се подобри животниот стандард, односно малку од малку да се почувствува врз домашните буџети. Ставрески ги потсети граѓаните дека оваа година во Струга ќе се формира индустријска зона, а веќе има најава за инвеститор од Германија, кој дополнително ќе отвори нови работни места. На политички план, ние се бориме во настојувањето да ја промовираме нашата држава, да ја зачуваме како држава која има перспектива за членство во ЕУ и во НАТО и да ја победиме блокадата од Грција која не спречува во амбициите да станеме рамноправна членка на Европската унија и НАТО, потенцираше вице-премиерот Престружени. Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска во своето обраќање потсети на новата активност на ВМРО ДПМН, наречена Нов бран. Новиот бран не значи само нови муге. Значи нова свежина, нова енергија, нова посветеност, но и јасна порака дека без разлика колку време некој се наоѓа на одредена функција, секогаш мора да биде активен, секогаш мора да биде посветен, бидејќи работите не се дадени еднаш за секогаш. Нашата работа е предмет на постојана оценка. Последниот збор за тоа кој ќе продолжи со извршувањето на одредена функција, а кој може би треба да се одмори за одредено време или да замине на нова позиција, секогаш го имале граѓаните. Така и во духот на новиот бран, ние секогаш ќе ги консултираме граѓаните што мислат за нашата работа, затоа што нашата работа е пред се насочена за задоволување на потребите и реализирање на проектите за кои добиваме поддршка на избори. Јанкуловска посочи дека и натаму приоритет на владата предводена од ВМРО-ДПМН ќе остане борбата против корупцијата и криминалот. На граѓанската трибина во Струга присуствуваше и министерот за здравство Никола Тодоров, кој истакна дека владата годишно инвестира 400 милиони евра во здравството и околу 100 милиони евра во медицинска опрема.